20 години семејството на штипјанката Рајна Јанева живее буквално под висок напон и животен ризик поради склонопаден електричен столб, лоциран во нивниот двор. Постојано се околу него, импровизирано подобрувајќи ја неговата стабилност. Секојдневно живееме под страв, под стрес. Секоја сабајле станувам, значи, ја проверувам бандерата дали е падната или не. Значи, ние имаме пријавено во ЕВН, никако, значи, дојдат само еднаш, два пати да ја видат и си отидат, и ништо. Колкав е стравот на Јаневи кога е во прашање нивната безбедност, пред микрофонот на ТВ Стар го објаснуваат на следниот начин. Ја не можам да си замислам, ако случајно падне ваа бандера, ако падне бандера, што ќе стане во ова наша мала? Значи, сигурно ќе има, не дај Боже, жртва. Апелирам јас до ЕВН или кој е надлежен за оваа бандера, да дојдат, да ја средат бандерата. Значи, има, треба да се стави бетонска бандера, значи, да не биде загрозен живот. Значи, не само на мене, туку на цело маало. Од ЕВН за ТВ Стар велат дека се запознаети со случајот. По увидот на терен, екипите на Електродистрибуција констатираа дека треба да се монтира нов столб и да се префрлат постоечките приклучни кабли од стара на нова нисконапонска мрежа. Реконструкцијата ќе се направи во текот на наредниот период. Инаку, постоечката мрежа е стара дивоградба која е градена од страна на мештаните, а нивните објекти се подоцна легализирани. Стои во соопштението од ЕВН Хоум. Во меѓувреме, Јаневи не се многу среќни. Впрочем, и 13-тката од нивниот дом од улицата Серска не влева голем оптимизам.